Штипскиот огранок на Социјалдемократскиот сојуз го повикува градоначалникот Иван Јорданов наместо реконструкција на ѕидините на исорот да ја реновира бањата Кежовица. Наместо да се вложува во камења и ѕидови, локалната власт мора да инвестира во уредување на Кежовица и создавање на модерен бањски центар. Со тоа, општината не само што ќе го подобри здравјето и квалитетот на животот на граѓаните, туку и ќе генерира профит преку развој на бањскиот туризам. Го повикуваме градоначалникот и општинските власти да ја преиспитат оваа одлука и да ги пренасочат средствата кон проекти кои ќе донесат корист на граѓаните. Време е да размислуваме за иднината и за одржлив развој, а не само за еднократни реконструкции без долгорочна визија. Штип заслужува достоинствен бањско-рекреативен центар.